Здраво, вие го слушате 96-то издание на Комкаст, подкастот во кој што третираме теми во областа на маркетинг и медиуми. Нормално, овие последни неколку недели многу повеќе маркетинг, но не ги забораваме медиумите. Моето име е Дарко Болдиовски, а ова е официјалната најава на нашиот Комкаст. Не знам зашто цело време заборавам за вакви работи. Минатиот пат реков дека заборавам процедурално да кажам дека ако ви се допадна епизодата, дека сме достапни на многу различни канали и слично. Ама еве сега поучен од другите подкасти кои што интензивно почнав да ги слушам изминативе месеци и недели, се обидувам да направам структура која што ќе наликува многу повеќе на класична радио емисија, односно на класичен подкаст во кој што ќе имаме сталожена обраќање и најава. Сватев дека имаме доста многу нови сабскрајбери, тоа многу ме радува. Многу луѓе кои што почнуваат да не заслушуваат и на Spotify. Сега гледам дека и линкот на Deezer кој што води до нашиот подкаст е супер популарен и луѓе го кликаат, затоа што нели Deezer ни е сега као нешто што претпоставувам ќе биде актуелно, барем за нијанса повеќе овој период, но расте и бројот на сабскрајбери на YouTube. Така да на сите вие што одлучивте да го заследите Комкаст овој период, ви благодарам многу и ме радува што фидбекот што го добиваме, односно коментарите и реакциите што ги добиваме и што ги добивам изминатите недели навистина беа позитивни. Дел од нив се јавно достапни на LinkedIn, на Facebook, на YouTube во видеото, меѓутоа добар дел од нив се и во приватни пораки и во лична комуникација. Тоа особено ме радува затоа што тоа значи дека одиме во добра насока, темите и луѓето кои што сме ги избрале се добри, но малку рачна. Денеска ќе се навратиме на оној тип на други епизоди, односно друг тип формат кој што го тераме, тоа се некаков да речеме едукативни советодавни. Изминатите две епизоди на Комкаст имавме гости и траја некаде отприлика по 1 час, што ги надминува моите лични преференции, односно желби за тоа колку долго би требало да трае еден подкаст, затоа што јас кога ќе видам некој подкаст да трае толку долго, тешко се одлучувам да почнам да го слушам. Не велам дека не беа интересни да ги следи човек до самиот крај, јас сам се ги преслушав неколку пати, ама за да не биде дека сам на своето си погазувам, оваа епизода ќе бидам сам, затоа што ќе треба да направиме малку пауза пред да следнеме да почнеме со новата тура на гости кои што веќе се најавени, дел од нив веќе се закажани снимањата и ќе зборуваме за уште една едукативна тема. Едукативна тема затоа што, односно советодавна, односно наречете како сакате. Имаше супер реакции, покрај тоа што бројките не беа страшно големи, меѓутоа супер реакции за она видео кога зборував за како да направите подкаст. Изминативе неколку недели, буквално нема ден да помине, а да некој лично не ми сконтактира да ме праша како снимаш, кај да најдам ваков микрофон, како да направам она, од кај го зема тоа, од кај го зема ова, од кај го зема она. И покрај тоа што во Македонија реално изборот за еден куп вакви работи од техника е доста ограничен, сепак може нешто да се најде. Инспириран од сите овие прашања и сите овие коментари и сите овие дискусии кои што ги имав изминатите недели, решив да направам второ продолжение, односно втор дел од темата како да направите подкаст, односно како да снимите подкаст. Некако ќе му дојде како затоа што многумина ме прашуваат, еве сега јас ќе ви кажам. Така да и покрај тоа што е застарена форма на објава на социјалните медиуми, сепак ќе искористам таа џокер карта да направам оваа епизода, затоа што многумина од вас ме прашуваат, еве ќе ви кажам еднаш за секогаш и ќе ви пуштам само линкови постоа да не објаснувам за секој посебно. Шега на страна. Во првата епизода, ако не сте изгледате, некаде таму горе сега тука ќе ставам линк на YouTube, ако не ќе најдете во претходните епизоди линк до како да снимите подкаст. Зборувавме за структурата, за подготовката, за што е потребно да внимавате, за дистрибуција на аудиото и така натаму. Реков дека оваа епизода ќе зборуваме малку повеќе за техничките работи, затоа што често тие ни представуваат пречка. Зошто меѓу другото е добро да ја слушате оваа епизода? Затоа што овие совети може во голема мера да ви помогнат ако многу често сте на Zoom или на Teams или на Google Meet и така натаму, значи Skype и така натаму. Платформите преку кои што многу често денес имаме презентации, состаноци,
дружби и така натаму. Има посебна една тема која што во иднина ќе обработам за некои 2-3 недели од денеска, која што е како да направите добра презентација на Zoom или слично. Меѓутоа денеска ќе кажам само внимателно слушате го техничкиот дел, затоа што во голема мера работите ќе се преклопуваат ако сакате добро да изгледате и на тие состаноци. Епа, ајде вака. Значи, прво и основно, запратите го Comcast на YouTube, на Anchor или на Spotify, на Deezer, на Google, на iTunes, каде да слушате аудио подкасти. Мене ќе ми биде особено драго ако се претплатите на аудио верзијата и покрај тоа што имаме за нијанса помалку контрола таму, сепак ми е драго кога ќе знам дека расте бројот на аудио слушатели. Да почнеме од почеток, иако не знам точно дали е ова најдобриот почеток, меѓутоа најчестото прашање или првата битна работа за снимање на добар подкаст ви е аудио, односно снимање на самото аудио. Има многу различни верзии, многу различни пристапи како тоа може да направите. Во првото видео јас зборував дека имате опција да купите или бубица, мала микрофон, или да земете некако ваков поголем студиски микрофон, кој што може да биде USB или нели стандарден кондензаторски микрофон. Но ова епизода ќе ги трдам сите тие други опции на страна, само ќе ви кажам, немојте да се летате по геймерски микрофони. На пазарот кај нас продавниците кои што продаваат IT опрема нудат неколку различни типови на микрофони. Некои се можеби од некакви познати брендови, можеби не е важно. Тоа се најчесто онакви класични геймерски микрофони кои што не велам дека не се добри, меѓутоа се далеку од квалитетот на добар микрофон, аудио подкастерски микрофон кој што ќе ви треба. Зошто? Затоа што тие стојат на маса, затоа што со нив ако сте пред компјутер кој ќе удрите се пренесува целиот звук, затоа што широко фаќаат, не се насочени и така натаму. Леснотијата кај нив за користење е заради тоа што имаат USB интерфейс, односно имаат звучна картичка внатре и само со обично приклучување на USB во вашиот лаптоп или компјутер ќе го добиете звукот за да може да го користите да го снимате каде и да сакате. Но постојат такви микрофони и од условно речено посериозните производители на микрофони и тие не се нешто претерано многу поскапи, а верувајте ми разликата во квалитетот на звукот ќе биде значителна. На нашиот пазар има само една опција, две опции достапни од овој тип на микрофони. Јас ќе ви ги набројам кои се во моментов као најактуелни, најпопуларни глобално, а кој од нив каде може да ги набавите во Македонија. Во описот на ова видео или аудио, каде што го гледаш, на подкаст или на комуникација.нет ќе бидат споделени сите линкови, при тоа морам да кажам оградување, односно дисклеймер, видео не е спонзорирано од ниту еден од брендовите кои што ќе ги спомнам, нити од продавниците во Македонија кои што ќе ги наведам. Значи, прв, веројатно и најдобар, односно јас да речеме најмногу си го почитувам и покрај тоа што не го користам, тоа е Rode Podcasterот, значи или Rode Podcaster, микрофон кој што е, да речеме, некаква основа заедно со Blue Yeti, односно Yeti микрофонот на компанијата Blue. Тоа се, да речеме, два микрофони кои што најчесто ќе ги видите од топ 3 листите за најдобри микрофони за подкастери или за снимање дома на компјутер. Станува збор за USB интерфейс, станува збор за микрофони кои што имаат опција да го појачате или намалите гласот на самиот микрофон. Не сум сигурен, мислам дека некој од или двата или само еден од нив имаше опција да закачите слушалки директно, за да се слушате нели како аутпут од него да извадите звук. Меѓутоа она што е интересно е што ценовната група тоа е некаде околу 150, 130, 150 евра. Ако купувате некаде во странство може да најдете и поевтина цена, меѓутоа не се движи повеќе од 150 евра самиот микрофон. Супер се опциите затоа што се прилично толерантни овие микрофони, ама и Blue, односно Yeti, не може да го најдете во Македонија, барем колку што сум јас запознаен. За разлика од тоа, Rode микрофоните се достапни во Artist. Линк до нивната Facebook страница долу, затоа што нивната веб страница не е релевантна за актуелната понуда. Иако и Facebook страницата не е релевантна за нивната понуда, ама дечките се доста флексибилни, може да си нарачате, ќе ви донесат ако случајно нешто од тоа што ви треба го немате на залих. Друг микрофон кој што е достапен тука, а е многу сличен по перформанс и по квалитет, е USB микрофонот односно серијата на USB микрофони на Meki. Таа серија е достапна во Vision
Исто така линк во опис долу ќе имате до Vision. Нема нешто претерано многу да најдете опис кај нив нити на Facebook, нити на сајт, меѓутоа јас лично бев таму и ги погледнав некои од овие микрофони, прилично добро изработени, убави, елегантни, со таа некоја нивна заштитна зелена линија. Мене лично ми се допадна, меѓутоа и според спецификациите, бројките што ги нуди, прилично сериозен микрофон, да речеме негде рамо до рамо со овие први два што ги спомнав. Сега постои втора една опција која што е за нијанса поевтина од овие микрофони. Тука некаде се движи цената и на меки USB микрофонот, кој што е пандан на Rode подкастерот и на Yeti на Blue. И има уште една опција која што е за нијанса поевтина, поедноставна, помала, исто на Rode, ако можеби тоа ви е надвор од вашиот буџет, тоа е NT USB Mini, едно малецко коцкасто микрофонче кој што е доста сладко и доста интересно, меѓутоа совршено добро си брка работа. Сега, што е друго важно од микрофоните? Значи, не е секогаш важно само да даете пари да волку толку онолку, проверете на интернет, прочепкате, прочитете, напишете зашто точно ви треба за да знаете дека ќе го одберете вистинскиот. Ви ги препорачувам USB микрофоните како за почеток, затоа што прво се поевтини како вкупен трошок, не ви треба аудио картичка посебна за да може да го внесете звукот во компјутер. Второ, затоа што се поттолерантни во работата, затоа што ако се движите напред-назад, нема толку многу осцилации во звукот да добиете, и лево-десно ако се движите нема толку многу осцилации да добиете, затоа што се поттолерантни и поддинамичен рейндж, односно опфат имаат овие микрофони. Втор многу важен дел околу снимањето на аудиото. Вие просторијата во која што снимате. Значи, не е доволно да имате само добар микрофон. Добар микрофон си бара и добра просторија во која што звукот ќе нема да се одбива од многу делови. Избегнувате ќошиња, избегнувате позади себе да имате тврда површина како некакво стакло или дрво или нешто кај што ќе се одбива звукот. Ако можете, седнете подалеку од некоја рефлективна површина веднаш позади вас. Денеска, како што може да видите и кај нас овде во студиото, прилично лесно, ефтино, едноставно е да најдеме замена на оние картонските кутиите од јајца што ги се ставаа порано во студијата, во гаражите кога снима бендовите. Тоа се овие некакви абсорбери на звук, кој што се обичен сунгер, мислам, не е сега обичен сунгер, ако го купувате, ама не ќе ви го изрекламираат како знае што, меѓутоа е сунгер кој што прави абсорбција доволна за да може да се впие тоа ехо што нели иницијално може да се јави да се слушне. Верувајте ми, неколку вакви панели може да направат значителна разлика во просторијата во која што сте, затоа што има некои што изгледаат и поразлично и поубаво, има и некои што се со декоративни рамки, нив ги има исто така во Vision, односно може да се нарачаат во Vision, меѓутоа има еден посебен сајт аудио акустик или нешто така, како да видите целата гама што е достапна. Ако не се лажам, мислам дека е тоа некоја бугарска фирма, меѓутоа овие кај нас се набавени во Vision и може, ми се чини, без никаков проблем да се нарачат тие. Постојат и делови за ќошиња, кои што се доста важни затоа што ќошињата се најрефлектирачки делови на некоја просторија, па ако сакате можете многу лесно да ги изолирате, односно да ги анулирате нивните влијанија на вашиот звук на тој начин. Бас трапови, мислам дека се викаат тие. Значи, важно е да внимавате на просторијата, да не влезете во празна просторија, затоа што многу повеќе ехо има во празна просторија, да не влезете во преголема просторија и обично домовите се добри во некои ситуации затоа што имаат многу елементи, многу абсорбери на звук и нема толку големо ехо. Канцеларија знае да биде попроблематично, особено ако е помала, ако се зидовите поблиску, тогаш ќе треба малце посериозно да размислите за тој елемент. Уште една важна работа, не е работа дека мора да ја имате за да биде као нешто слушливо доволно добро. Тоа е овој поп филтер овде, односно оваа мрежичка која што стои пред микрофонот. Некои од овие микрофони што ви кажав имаат и како вграден поп филтер внатре во самиот микрофон, некои од надворешно имаат поп филтер, за некои може да се докупи, ги има типу AliExpress и слично, меѓутоа е добро затоа што овој поп филтер всушност не дозволува нели кога ние зборуваме блиску до микрофонот да влегуваат да се зарази со корона микрофонот, односно частичките и плунката која што
лета да удира во микрофонот и да прави дополнителен шум и дополнителен звук. Не е нешто што е најнеопходно, меѓутоа ако веќе правите сетап, размислувајте дека тоа може да биде плюс во изборот на микрофонот, затоа што може би имате и некаков сет. Дополнително битна работа, врз основа на тоа како планирате да снимате, е дали ќе имате на самата маса микрофон поставен или ќе имате ваков некаков деск арм или нешто слично. Има и многу поедноставни и помали. Некако ние немавме во тој момент избор да најдеме помали, земавме вакви големи, иако мене ми се така како чудовишта малце. Има многу поедноставни и помали, меѓутоа е многу важно затоа што тие ќе ви дозволат да се движите слободно, да удирате по маса, да пишувате, да куцате на компјутер, да правите некои различни работи и да бидете сигурни дека нема да влие сето тоа на звукот што го снимате. Не се нешто претерано многу скапи како додаток, меѓутоа ако еднаш седнете да размислувате да правите некаков сетап, односно некаква опрема, тогаш размислете дали и тоа ви треба. Секој пат, верувајте ми, ќе ви значи и ќе прави голема разлика ако не ви стои микрофонот на маса. Значи, зборувавме за избор на микрофон, зборувавме за просторијата на снимање и како таа малку од малку да ја решите. Некој пат може и да ставите некакви перници, може и стаклена волна да се преправи, да се направи во дифузер и така натаму. Абсорбер, дифузер, ја не разбирам толку многу да бидам искрен од тие работи. Јас си користев помош повеќе пријател кога го правевме ние овде студиото, но тука некаде завршуваме со моментот на снимање, односно подготовка за снимање на аудио. Во подготовката за снимање, ако вклучите и видео, тогаш единствено нешто повеќе што ќе треба да внимавате од овој момент е светлото. Значи, има еден куп туторијали, еден куп едукативни видеа на интернет како да се наместите со камера, како да го наместите светлото, дали е тоа дневно, дали сте покрај прозор, дали имате вештачко светло и така натаму. Денеска има доста опции да се купат светла, почнувајќи од ние наједноставните ринг лајтови, кои што сега за инфлуенсерите и инфлуенсерките ги користат за шминкање и слично, меѓутоа доволно вака пред вас ако стои на компјутер, пред компјутер ако планирате да снимате така од блиску, може да дадат доволно светлина за да го осветлат лицето и да имате веднаш почиста, појасна слика. Верувајте ми, квалитетот на видеото, дури со обична веб камера на Zoom кога ќе бидете, значително многу се менува кога ќе имате добро осветлување. Ако сте на дневна светлина, тогаш гледате нели светлото да е во вас, да не сте вие позади вас да има прозор, значи никако светло позади вас, затоа што тогаш ќе бидете многу потемни и особено послабите камери нема може добро да го изведат тоа. Ќе се вратам назад на изборот на камера, меѓутоа предходно ќе зборувам за избор на софтвер. Значи, постојат повеќе различни опции со кои што може да се снимате на самиот компјутер. Од обичните аудио рекордери кои што ги имаат најголем дел од оперативните системи, вградени во себе или на телефон и така натаму, до пософистицирани софтвери кои што се плаќаат или се бесплатни и така натаму. Но ако сакате да снимате подкаст со гости кои што нема да бидат во вашата просторија, односно ќе сакате да се поврзете преку интернет со нив, избегавајте го Zoom, значи немојте Zoom да го користите. Прво и основно затоа што Zoom го уништува звукот. И покрај тоа што во напредни подесувања на Zoom има опција да исклучите Zoom да го оптимизира звукот, туку да го снима оригиналниот звук, и тоа значи дека секој кај себе корисник ќе може да си го снима оригиналниот звук, и тоа е добра препорака, ама е тешка за имплементирање кога луѓето од другата страна не ви се толку многу технички подготвени и спремни да експериментираат, но мојот совет ви е во таква ситуација да размислите да користите некоја од алатките кои што се достапни на интернет за снимање на подкасти. И тука пред се зборувам на алатките од типот на Riverside.fm, зборувам на алатките од типот на Squadcast, зборувам на Zencastr, зборувам за уште една имаше, само да ја најдам кај ми беше таа, CleanFeed. Значи CleanFeed веројатно е најдобра за бесплатната варијанта што ја дозволува за снимање, и таа дозволува преку браузер да секој независно учесник во подкаста си го снима своето аудио и на крај без никаква компресија, без ништо да се закачи тоа на интернет и
да го добие тој креаторот на самиот подкаст, да го добие аудио записот во, да речеме, многу подобар квалитет, без дополнителната компресија што ја прави интернет конекцијата или не дај Боже Zoom. Некои од овие сервиси што ги спомнав, како например Riverside и Squadcast, овозможуваат паралелно да снимате и видео, и да го стримате видеото, и да зачувувате посебни аудио фајлови за секој говорник и посебно видео фидови, односно видео записи за секој говорник и така натаму. Значи, како што повеќе пари сте спремни да им дајате или да направите некој производ кој што ќе изгледа посериозно, така, нели, ви ги нудат опциите овие алатки. Но да се вратиме, значи тоа е околу снимањето. Да повторам уште еднаш. Ако можете да си дозволите, и ако има и бесплатни опции кои што во некоја ситуација некој од нив и бркаат работа, тука особено мислам на CleanFit, меѓутоа ако снимате со други луѓе, со гости преку интернет, ако само аудио објавувате или планирате да објавувате само аудио, баталете го Zoom, снимајте преку некој од овие алатки, или ако ништо друго, снимајте секој локално со говорниците, потрудете се да им објасните како да го направат тоа, ако самите не знаат, па после тоа работите во монтажа, верувајте ми, разликата ќе биде значителна. И сега доаѓаме до делот со снимање на видео, односно што би требало да имате предвид кога треба да се опремите за да снимате видео. Не е ништо ново, не се обидувам да ве направам јутјубер или да биде совет ова за јутјубери, иако во неколку ситуации сум видел дека и јутјуберите знаат да направат грешка. Океј, сите сме ограничени со различни типови на буџети, некој пат и телефон ќе биде доволно добро, не дека квалитетот е лош, меѓутоа една многу важна работа. Ако инвестирате да дадете пари во камера, купете Sony, купете Canon, купете Nikon, не е важно. Сите тие се супер камери, особено DSLR-ите и mirrorless камерите, иако се поскапи, затоа што автофокусот нивни е сериозно добар. Особено на Sony и Nikon и Canon, мислам, тука ги имате и Fuji и другите, не е ни важно. Значи, не е важно која камера ќе одберете. Важно е да знаете дека постои опција да извлечете повеќе од камерата. Немојте да купувате апарат, фотоапарат, камера, исто му доаѓа, кој што нема опција за приклучување на надворешен микрофон. Затоа што тоа значи дека ќе бидете осудени да утре ако сакате да направите нешто подобро, не може да го направите тоа подобро, затоа што сте ограничени. Сите овие вези што ви кажав на снимање на аудио во првиот дел од оваа епизода, всушност се однесуваат на независно снимање на само аудио. Не оди аудиото во апарат. Ако сакате да влезе аудиото во апарат и да директно да го имате видеото со аудиото комплетно, тогаш мора да има надворешен микрофон, опција за приклучување на надворешен микрофон. Звукот што може да го сними обичен апарат, значи каков и да е и најскап да е, микрофонот што го има на самото тело на апаратот, верувајте ми, е далеку од доволен или далеку од добар. Така да немојте да влегувате во таа замка. Избор на апарат, избор на камера за сликање. Ви кажав, ако имате буџет, барете некаков mirrorless апарат. Верувајте ми, нема да зажалите. Ако немате буџет, било каков DSLR ќе заврши работа. Она што е многу поважно е да размислите да имате добра леќа, односно добра оптика. Зависно тоа што сакате да снимате, сакате од блиску движење, сакате вака статично како ние што снимаме сега, многу е битно да го одберете добрата леќа и да одберете фиксна леќа, затоа што острината и длабочината што ќе ви ја дава многу често е многу подобра со таквите леќи. Ако нешто од ова не разбирате што го кажувам, а сакате да знаете, повторно отворени се коментари, отворени се сите канали за комуникација, може да поставувате прашања. Значи, ајде да повториме уште еднаш. Микрофон, немојте да штедите. Сериозна разлика се добива со микрофон. Начин на снимање. Никогаш не снимајте преку интернет, затоа што интернет конекциите и софтверите джигер го прават аудиото. Кога бирате просторија, изберете просторија во која што има помалку ехо или погрижете се да има помалку ехо. А ако сакате да снимате видео, обавезно размислете за светлото. Вклучете вештачко светло, докупете си некакви LED светла, не се толку многу скапи сега и тие, има достапни доста, не баш претерано многу тука, нешто има во Pix Plus, меѓутоа нема претерано многу голем избор, има и во Vision светла, не знам точно на друго место кај има.
Но размислете за светло. 1-2 светла, ring light, нешто нека има опција. Нарачите од AliExpress, оние коцките обични мали ледови, и тоа може да брка работа. Значи било какво некој дополнително светло ќе ви даде друго ниво на квалитетот на сликата. И размислете со што снимате. Не е проблем да биде и телефон, меѓутоа немате да очекувате брда и планини. Една важна работа што ја заборавив, трипод, односно статив. Не штедете, има и најмалечки, има и поголеми, врз основа на тоа како ви е апаратот, што треба да држи и колку стабилно треба да држи, купете се сериозен трипод, ќе траат тие, не се уништливи, особено ако не сте камерман кој што оди секој ден на 3 настани, тогаш не се кидете, ќе ви траат тие долго време, се исплати да се инвестира. Значи, тие се некои основни работи кои што треба да ги имате, треба да ги знаете, за да може да успеете да снимате подкаст. Пред некој ден, пријател ми кажа дека си имаат интерно радио, му треба советот кај да купи микрофон, претходно друга пријателка ми пишуваше и ме коментираше за да ми каже дека купила опрема, па како да ја употреби, што да ја употреби. Не брзете. Значи, не влегувајте во првата предавница да ги купите сите работи наеднаш. Истражете, денеска на интернет има милиарда ревјуа, милиарда текстови. Прашите некој што знае околу вас, прашите некој поискусен. Има еден куп луѓе што се бават со музика, што се бават со снимање, аудио, видео, кои што може да ви кажат од искуство што ви треба, што не ви треба, кој ќе им кажете што сакате да бидете на крај. Немате да избрзувате и верувајте ми, се исплати да се инвестира време пред се и нормално пари ако сакате да добиете производ кој што ќе биде квалитетен. Тука некаде официјално не завршувам оваа епизода, имам уште некоја минута за да одјавам, од прилика 2, и ќе се заблагодарам на сите што успеат да стигнете до крај. Ќе ви кажам дека уште еднаш подготвуваме супер нови гости за следните неколку недели, но ако имате некое прашање или ако сакате да видите некој гостин или гостинка во Comcast и ако сакате да видите некоја тема, односно да слушнете некоја тема за која што би требало да се продискутира и мислите дека треба да се продискутира, коментарите се отворени, може да ја пишете и на komunikacije.net во коментар, и на YouTube, и каде да стигнете, на Facebook, на LinkedIn, секаде каде што ќе успеете да се докопате до Comcast. Моето име е Дарко Булдиовски, ова беше 96-тото издание на Comcast. Ако ви се допадна ова, кликнете лайк, заследете на било која платформа и да сакате да слушате подкасти или да гледате на YouTube. До следното видување. Поздрав!